Благодарам, колешке. Ај вака, како член на извршен одбор на Социјалдемократскиот сојуз, да ве замолам, ова што го кажавте за куќата на Христијан Мицкоски од милион евра, да излезете да го кажете надвор од говорницава, на скали пред собрание. Излезете, повелете, кажете го, па да видиме дали е така. Вака, зацкриени зад оваа говорница, можете многу работи да кажете. И повелете, не само вие, доколку тоа беше така, и Оливер Спасовски и сите институции да проверат дали постои такво. Јас ве уверувам, и јас разговарав со претседателот Христијан Мицкоски. Доколку има еден заеднички трак, ќе ви ја подари таа куќа. Ама не е така за другиве куќи. Никој не излезе да каже дека ќе ги подарат тие куќи што се градат. Кажувате чесни и еминентни луѓе. Уште еднаш ве повикувам. За куќиве на Христијан Мицкоски кои што ги мантрате тука втор, трет, четврти ден, вие и сите други пратеници. Повелете надвор од говорница истото да го искажете. Благодарам. Реплика, Халил Снопче.